Кажи ми да ти кажу Стојку сур анекдоте на Кумановски за Кумановци е најновото дело на авторот Мирко Зафировски, кое синоќа беше промовирано во Занаечинскиот дом. Книгата, како и предходните три дела на авторот, е напишана на кумановски диалект. Целта е да се одржи континуитет во зачувувањето на кумановската културна ризница, но и да се потикнат младите да творат. Мојата порака би била да не се престане со пишување за Куманово, ама и на Кумановски. Мислам дека нема да биде малку за некој чудно, што ние сакаме, како македонци, да си го негуваме нашиот кумановски народски јазик, што се вели. Тоа не е диалект, него е подраќе во кое се борува кумановски, да кумановски. Така да, по обемната литература што се пишува за Куманово, историја, археологија, литература, уметност и така натаму, убаво би било она родно крајна литература, капчето што е во Раша библиотека, да биде збогатена и со книги напишани на кумановски јазик. Моите заложби се да пишувам на кумановски, ама за кумановци. Значи, само за оно што се случувало порано и што се случува денес, мојата желба е таа и до сега јас успеав некако, еве, 4 книги издадов на кумановски, за кумановци. Мислам дека би било добро во ова ситуација, сега праќам и порака до младите, да пишуваат и тие, да бележат во своите тефтери, што се вели во своите бележници, за се што се случува денес, некогаш ќе им биде потребно да може да го искористат, да напишат нешто друго. Зафировски истакна дека не застанува со творења, за Куманово речи има уште многу што да се напише.